Граѓаните и институциите во општина Кратово годинава масовно се приклучија кон одбележувањето на 3 декември како Меѓународен ден на лицата со посебни потреби. Во акцијата за донирање средства на Дневниот центар за лица со ментална или телесна попреченост беа собрани над 30.000 денари, облека, хигиенски средства, дидактички материјали и играчки. Кон акцијата се приклучи и семејството на Љубисав Иванов Ѕинго, компанијата Силекс, Форумот на жени на Социјалистичката партија, Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ и други институции. Денеска имаше една приредба на која децата научиле и песнички, стварно се социјализирале, меѓу себе се запознале и заслужуваат еден ваков центар во кој ќе можат да поминуваат дел од своето слободно време. Значи, голема благодарност и до вработените во центарот кои прават сѐ за да се чувствуваат дечињата што подобро. Општина Кратово одлучи средствата собрани од компиријалата да ги намени за купување статичен велосипед за дневниот центар. Кон акцијата се приклучија младите и Црвениот крст, кои организираа хуманитарен концерт, а средствата од продадените влезници ги наменија за лицата со посебни потреби.